За Ваташа, сега моментално спремаме за 15 јуни, односно 16, за денот на покојните 12 другари, да биде во функција домот, односно домот на културата во Ваташа, заедно со салата која што имат и самиот споменик да го ставиме во функција, да биде во комплетна модернизирана или ставена ситуација во функција. Исто така, вчера бевме во Ваташа, разговаравме со самите салани во делот на кејот. Кејот сакаме да го отпочнеме за два месеци да го реконструираме и направиме, па сакавме да ги слушнеме ваташани како едно село најстаро во оваа Тиквешија, кои се нивните желби и потреби за самиот кеј, така да се усогласивме во повеќе делови и се надеваме дека за два месеца ќе го отпочнеме кејот и би го спомнал и мостот на излез од Ваташа, која што е една црна точка и имаме многу чести сообраќајки и небезбеден сообраќај. Тој ќе се отпочне за месец и пол до два да се работи, односно да се прави нов мост.